Насилството го има насекаде, во семејството, во играта, во војната, во училиштето, а за жал честопати тоа може да се забележи меѓу младите луѓе. Оттаму се поставува прашањето, што може да се стори за да се спречи насилството меѓу младите? Една од превентивните стратегии што го третираат ова насилство се концентрира на рано интервенирање кај децата и семејствата. Други пристапи се фокусираат на заедниците и на некои од поистакнатите општествени фактори поврзани со насилство кај младите. Уште еден од методите за намалување на насилното однесување кај младите е спроведување различни активности во училиштата, со цел да им се помогне на децата и на адолесцентите да управуваат со гневот, да разрешуваат конфликти и да ги развијат неопходните социјални вештини за решавање проблеми. Основното училиште Свети Климент Охридски од Битола е едно од училиштата кои постојано реализираат различни активности за тоа како да се спречи насилството. Преку проект училиште, Климент Охридски училиште без насилство, настојуваме со низа наставни и воннаставни активности успешно да се справуваме. Секако, формите се различни и заради тоа се организираат во училиштето разни видови на обуки за наставниот кадар, обуки за справување со булинг, обуки за разрешување на конфликти, со цел наставниците што повеќе да изнаоѓаат соодветни форми за надминување на овој проблем. Проектот Училиште без насилство, Основното училиште Свети Климент Охридски од Битола го спроведуваше изминатите 5 години, во рамките на кои беа реализирани голем број активности, а исто така беше креирана и веб страна на која постојано се споделуваат работи и форми поврзани со насилство. Имаме спроведено доста активности, одбележување на денови на ненасилство, па тоа кампањи преку флаери, едукативни, пред новогодишно упатуваме пораки за како да се прослави ненасилно новата година. Секојдневно, како и ние, така и сите наставници во училиштето се среќаваат со најразлични проблеми помеѓу учениците, па тие проблеми и начинот како тие се справуваат, ни ги доставуваат, значи ние ги споделуваме на веб страната. Резултатите кои ги даде овој проект се одлични, вели координаторот на проектот, бидејќи во Основното училиште Свети Климент Охридски од Битола не е забележано насилство кое трае во континуитет, а секој проблем кој го пријавувале учениците, надлежните го решавале на време. Во училиштето денеска се одржа завршната активност од проектот Училиште без насилство, во рамките на која учениците преку игра, работа и песна покажаа дека учат во ненасилно училиште.